Објасните ми, дали на лидерот на ДУИ му ја предочивте својата политичка и државничка позиција околу решавање на грчко-македонскиот спор? И каква е улогата и позицијата на Ахмети за тоа прашање? Да, меѓутоа тоа е прашање за преговарачкиот тим, така што во јавноста ќе добијат информации кога ќе дојде за тоа време. А може ли да го демистифицирате изразот разумен компромис, што постојано го користите како начин на решавање на проблемот со Грција? Разумен компромис е разумен компромис. Што значи разумен компромис? Тоа е разумен компромис. Не можам да ви објаснувам. Сватете го. Тоа значи дека треба да го смениме ние името? А веројатно како новинар треба да знаете за што станува збор во преговорите. Ја не можам да ви објаснувам сега. Неколку пати имам кажано дека Македонија е интерес и на Албанците и ние како заедница се солидаризираме со нашите сограѓани и заинтересирани сме ово прашање да се реши во севкупен интерес на сите граѓани на Република Македонија.